се и инфекцијата на уши која може да настане при капење во базините. Па до какви последици може да дојде покрај болка во ушите? Што ја предизвикува всушност таа болка која знае да биде многу честа во летниот период? Да. Воспалението на надворешниот слушен канал всушност представува една инфекција која се внесува од надвор во самото ухо. Овие се заболувања присутни во текот на целата година. Меѓутоа, подоминантни се во овој период, точно од она што го кажавте вие. Присуството наше во, на летен одмор, капењето во базени, во, на море, на езеро, во реки, сето тоа отвара пат на ширење на инфекција во надворешниот слушен канал. Особено базените се извор на инфекција не затоа што се лоши, меѓутоа ако не се одржува доволно добра хигиена на базенот, ако не се прави дезинфекција на базенот, често пати е извор на инфекција. Особено, сакам да кажам, да назначам дека овие базени кои се во дворовите, кои представуваат бајка за децата, кои се радост за децата, ако не се чистат секојдневно, ако не се одржува во нив хигиената, вистински се извор на инфекција на надворешното ухо. Сега, причините ли може да бидат најразлични? Обично се стрептококни инфекции, стафилококни инфекции, може да бидат габични инфекции, може да биде и ешерихија коли. И во последно време, земајки бриси од надворешниот слушен канал, доаѓаме до сознание за една, за присуство на една анаеробна бактерија која може да биде многу опасна и може да екстериоризира и да не го искриви лицето ако навлезе во средното ухо. А од друга страна па многу тешко се лекува затоа што е резистентна на голем број на антибиотици. Затоа треба да внимаваме како ќе го лекуваме и советот е секогаш кога имаме проблеми со ушите да се посети лекар за ухо, нос и грло. Так, а некако што обично практикуваат нели пациентите? Сам да си посега. Сами, да. Да. До какви тогаш дали може да настанат дополнително некои негативни последици доколку ја преземат работата во свој раце? Би сакала да објаснам како се случува тоа како доаѓа до инфекција на ухото. Ние често сакаме да си одржуваме хигиената на нашите уши и посегаме по чепкалки за чистење на ухото. Секојдневно употребата на чепкалки не е во ред затоа што на во надворешниот слушен канал имаме ушна маст која нормално се лачи и прави еден заштитен, го заштитува увото и на тој начин не може лесно да се гнезди бактерија. Меѓутоа, при чистење со чепкалка правиме рагадички и тука многу лесно може да се внесе инфекцијата од надвор и така настанува веќе воспалителен процес на самиот ушен канал. Самата болест започнува иницијално многу со лесна симптоматологија. Мала болка, мало чешење во увото, нема оток, има може би лесен исцедок на кој никој од нас не обрнува внимание, сметајќи дека тоа е како последица на водата што влегла во ухото. За да после неколку дена тој процес почва да се развива така што каналот станува многу силно отечен, болката е многу силна, пациентот не може да жвака и во тие ситуации доаѓаат кај нас. Дури и со работката со нас е многу тешка, не дозволуваат ни отоскопирање да се направи, да навлеземе во каналот да видиме што се случува. Е сега, перењето тука во вакви ситуации е задолжително. За среќа во нашата ординација имаме апарат кој и во најотечено каналче може да влезе, затоа што врвчето е многу тенко и може потребно е да се одржува таа хигиена секојдневно доаѓање на пациентите кај нас или во ординациите за ухо, нос и грло, секојдневно испирање, отстранување на тој нечист материјал и пласирање на газички кои се натопени со антибиотски масти, антибиотски антисептични раствори и кои во многу го намалуваат отокот на каналот и доведуваат до излекување на пациентот. Меѓутоа, после за болката би рекла дека болката во ухо е една од најголемите, додека да стигнат до лекар. Што треба да направат? Да. Можат ли да реагираат? Секако. Можат самите да си да прво треба, кога влегуваат во вода, да видат дали е водата чиста, мислам, престојот во водата да биде малку пократко траен и ако имаат чувствителни уши, не е лошо да се заштитат со тампони за уши при влегување во вода. Имаме едни специјални спрејови кои може да се понесат со нив пред одење на одмор и да се прска секојдневно увото или особено после излегување од море или од езеро или од базен, се тушира увото, се тушираме комплетно и прскаме од спрејот за да направиме заштита и да ги елиминираме на некој начин тие бактерии кои веќе навлегле во ухото. Ухото е отпорно, сега не може да кажеме дека при секое влегување во вода ќе ни настане инфекција на ухото. Меѓутоа, ако го превенираме и ако дојдеме на време, тогаш
ефектот е многу добар. Морам да кажам дека лекувањето на увото секогаш треба да започне со земење на бриз од увото, затоа што давањето на антибиотици на своја рака е непожелно и нема да има ни ефекти. Да го дадеме антибиотикот, нема да има никаков ефект ако не делува на онаа бактерија која е присутна во самото уво, во самиот ушен канал. Така. Има капки кои ги препорачувате, некој лек што може, да реагира и да делува на болката додека да се стигне до лекар? Има ОТО, единствени капки во кои има анестетик, во наша држава присутни. Иначе на друго место има различна плејада од лекарства. Може првично да се стави ОТО капка за да се намали болката едноставно, да се испие парацетамол и да се стави топла облога локално на увото со која би се поминала ноќта едноставно, за да може другиот ден да се посети лекар за уво, нос и грло. Не можете вие многу да си помогнете ако инфекцијата е започната, особено ако имаме габлична инфекција. Таа е многу подмокла, само вечеша увото, долго време вечеша увото, за на крајот да се наполни со мицели, да го затвори каналот на увото и на тој начин не само што не слушате, него може да го дупне тапанчето ако ние доволно не обрнеме внимание или ако доволно долго трае инфекцијата, да го дупне тапанчето и да направи уште поголемо оштетување на самото тапанче на увото. Доктор Мири, ви благодарам за одвоеното време и за споделените совети. Благодарам за поканата. Продолжуваме за кратко со вестите.